брутално и свирепо сгасна младата Вања. Само монструм може да убие недолжно дете. Траума е за сите нас и младите ги слушам дека зборуваат и дека се исплашени, а и ние возрастните зборуваме и нормално дека сме засегнати. Палчо лик од транзицијското подземје. Од градежник до убиец. Има многу дилеми од истрагата и незината брзина. Вакво нешто, вакво монструозно и бизарно кривично дело убиство, тешко е човек да замисли. Малку чудно никој да не забележи. Тоа се луѓе кои што немаат грижа на совест, немаат каење, немаат, тие лажат, манипулираат, доста се импулсивни. I mean, I think like everyone, I've been truly shocked and horrified by these terrible killings. Верувате ли дека токму уметноста, културата можат на младите во овој суров свет да им помогнат повеќе? Да, иако секојдневието не демантира секојдневно. Во Скопје, Софија и Брисел завршува годината на лажни ветувања. I mean, I think the poor appreciation of the judicial system, and by that we mean prosecution and the judiciary as well, comes from the people, where you see very low confidence in the system. Кој излезе за парламентарни може да се одлучат за еден кандидат на председателските избори, така што сметам дека ќе има цензус, тоа е моје мислење. Четрнаесетгодишната Вања, како наш паметник, човечки, родителски и обштествен, како татко на близнаци, како вујко на студенти и дипломци, како новинар, како и сите родители и деца. Го сака мирот и безбедност за растеж, за работа, за иднина и за новите знаења. Просперитетот зависи од сигурноста, од личната и колективна. Најважно ни е неа, да ја осигураме. Не сме сами. Пријателски држави помогна Љупчо Палевски Палчо да се врати на местото на злосторот. Да види дека неговата десна партија и проруство, како што самиот се декларира, не шират и не вираат во нашата држава. Не ни требаат транзицијските багабонти и пубертетлиите во политиката. Не се иднина мафијашите што се експозитури на тоталитаризмот, а ни продаваат демократија и демагогија. Таквите први бегаат од правдата. Монструмите не смеат да живеат во Македонија. Деца убиваат. Сите сме занемени од свирепоста на политичките палјачи. Повеќе од три децении подземјето е јаздисано. Од криминалци стануваат бизнисмени и политичари. Затоа Палчо не се и не сме да се свати како палјачо. Ајде, драги, мили мои македонци, јас ја поддржувам антиколониалната борба на Путин, но гледате дека оваа бандитарија, банкстерите за кои ја цело време говорам, банкстери, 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 банкстери. Прашања се отвараат, мозаикот се пополнува со доза на нејасноти. Мотивот за гравнувањето и двојното убиство на 14-годишната Вања Ѓорчевска од Скопје и 74-годишниот Панче Жежовски од Велес е користолюбие. Зошто некој би изнудил пари со убиено тело? И зошто некој се осудил да посегне под туѓ живот за долг од 500 евра? Каква е улогата на таткото? Како е возможно да се грабне Вања во период на згусната фреквенција? Дали биле функционални камерите на Safe City? И што е регистрирано во видеото од пред зградата каде што живеела Вања? Што покажуваат камерите од безбеден град? Дали има и кој е свиркачот во МВР? Што го штител или го информирал Палевски ако знаел дека убиец? Дали македонските тајни служби имали индиции, оперативни сознанија дека е возможно да се операционализира дестабилизирачко сценарио за Македонија, пред и за време на средбата на ОПСЕ во Скопје? Палевски со своите чести и јавни настапи се само портретира, карактерно, психолошки, идеолошки, па и насилнички.
Одговорите ќе дојдат и со враќањето на Палчо Турција, но колку брзо ќе биде екстрадиран. Дали официјална Анкара се уште незадоволна од неиспорачувањето на личности кон Турција? Пред неколку години ги бараше од владата во Скопје кои се сметаат за противници на председателот Ердоган. Министерот за правда, Кренар Лога, стави потпис на барањето за екстрадиција на прво сумничениот за убиството на Ѓорчевска и Жежовски. Во Скопје се проширува истрагата или само може да се очекува подлавинска анализа за мотивите за убиствата. Според основното јавно обвинителство, Лјупчо Палевски, Вили Борманев, Владко Кишишов и Боре Видевски, четворица како соизвршители сториле две кривични дела, грбнување и две убиства на свиреп начин, од кои едно на малолетно лице и едно од користолюбие. Додека петиот осомничен, таткото на Вања, Александар Ѓорчевски, им помогнал при извршување на кривичното дело грабнување на малолетно лице. Со грабнувањето и двојното убиство се отвори Пандорината кутија. Граѓаните се револтирани. Се сее паника, страф и вознемираност. Граѓаните бараат безбедносен систем. Остануваат само копнежот и надежта. Криминологот професор Ангелина Станојовска вели нејасно е зошто сторителите се одлучиле на чекор убиства, доколку мотивот е користолюбие. Иако тројца од осумничените тврда дека активноста на јавноста ги довела до ситуација на паника, па така се случил овој грозоморен чин. Се чекал погоден момент кога нема да има луѓе во близина, што малку е чудно во 7 часот и 20 некад од прилика, како што беше кажено од страна на мајката дека девојката го напуштила домот. Е малку чудно никој да не забележи. Меѓутоа, повторно, треба од оние кои што биле вклучени преку истрагата да се дојде до истината. Дали девојката ги познавала, па заради тоа заминала со нив од некој изговор дека може би, не знам, ќе биде пренесена до училиште, предпоставувам, или насила е грабната и е ставена во вреќа за спиење, ставена во багажникот. Меѓутоа, од друга страна е баш тој фреквентен период од утрото, кој што во тој дел од градот сигурно има голем број на луѓе кои што се движат кон работните места или на училиште. Предпоставувам дека има се уште многу работа, затоа што и како вие што кажавте, има одредени нејасноти околу тоа дека би се убил човек за да се земе возило само да се искористи за грабнување на друго лице, или пак дека 500 евра се доволна причина некој некого да лиши од живот. Може да е така, тоа е една од верзиите, но и не мора да е така, бидејќи осумничените често пати кога даваат искази, кажуваат работи кои што во моментот може би им одговараат при давањето на изјава, потоа може да променат изјавата. Вакво нешто, вакво монструозно и бизарно кривично дело убиство, тешко е човек да замисли кои економски причини. Прво осумничениот не бил сиромав човек, па да го убијат човекот од Велес за 500 евра долг, мене тоа ми делува неверојатно. Во случај кога личноста посегнува да изврши убиство, тогаш не станува збор за ментално здрава и стабилна личност. Во која категорија спаѓаат оние кои немаат грижена совест, лажат, манипулираат, импулсивни се? Социопатија и психопатија, термини кои често лепдат во секојдневието, но во ретки случаи граѓаните го знаат објаснувањето, потврдува Розалија Секуловска, долгогодишна психолог. Има убиства кои што се прават нели во афект, меѓутоа има и убиства кои што се прават смислено. И тогаш сигурно можеме да кажеме дека може би станува збор за некоја од социопатија, психопатија од груп borderline, гранична структура на личност. Тоа се оние кои што се во групата на антисоциални структури на личност. Тоа се личности кои што ги кршат моралните, правните закони, начела, норми на однесување. И тоа се луѓе кои што немаат грижа на совест, немаат каење, немаат, тие лажат, манипулираат, доста се импулсивни. Меѓутоа, например, некоја главна карактеристика која што ги разликува социопатите од психопатите е тоа што дека психопатите структури се раѓаат како такви,
тие немаат воопшто емпатија и кога покажуваат емоции, тоа го прават со учење на емоции, т.е. го имитираат другиот. И честопати психопатите се успешни луѓе, имаат добри стабилни позиции, за разлика од социопатите кои што не се раѓаат како социопат, туку се создаваат, се учат таквите образци на однесување. Најчесто тоа се личности кои што во текот на животот, во раното детство имале некои трауми, некои сериозни случувања кои што направиле да тие се изградат во социопатска структура на личност. Статистиките растат, бројот на пријавени случаи за насилство постојано расте. А што е со оние случаи кои не се регистрирани? Дали го достигнавме статусот на насилно општество? Народот не се чувствува безбедно. Насекаде има агресија, криминал, насилство. Според Секуловска, ако анксиозноста и депресијата беа број 1 за стапеност, сега се почести социопатски, психопатски структури на личност. Фрустрацијата е поголема, нема толеранција, се зголемува агресивноста, а системот затајува во брзо реагирање. Случајот со 14-годишната Вања е колективна травма. Како да се справат младите? Травма е за сите нас и младите ги слушам дека зборуваат и дека се исплашени, а и ние возрастните зборуваме и нормално дека сме засегнати од овој чин. Што негативно влијае врз менталното здравје на сите нас, што би требало да направиме? Би требало, нели, да се зголеми таа едукација кај населението, кога ќе забележи насилство, без разлика дали е дома, дали е во училиште, дали е на работното место, да знае каде да се обрати, да алармира, да го објасни, да го информира органот соодветен во државата, кој што понатаму би превземал и, пак ја речем, брзо, навремено и совесно ќе работат институциите, законите ќе бидат исти за сите, и секој каде што, ако се докаже или дека е виновен, да биде таму каде што треба да биде. Дали е тоа лекување, дали е тоа или некоја казна од страна на правниот систем. Неказнивоста создава високи дози на криминал. Години наназад не се казнува чинот, криминалот, делото. Туку фокусот е во тоа која личностна функција или партија ќе сгреши. Оценка на Јадранка Костова, познат новинар. Тоа се делува тие економски причини или политички, не знам, грото од луѓето припаѓаат не една политичка групација. Дали се собрале по тој критериум во партијата, не знам, се уште е рано да се каже, но тоа е сепак индикативно. Тоа се економските и политичките. Но мислам дека е проблем во неказнивоста. Тоа е епидемија од, како да кажам, несанкционирање, нема кривична одговорност за многу големи скандали. Таа неказнивост создава високи дози на корупција и на криминал, па и на ваков криминал. Ние дознавме дека Палевски, против него се воделе повеќе кривични постапки и прекршочни. Тие завршувале или со условна осуда, или со хепиен за него. Она што ми е најиндикативно е него го гонеа за се пушта нелегално снимки од оние бомбите во време кога тоа беше забрането. Тоа ме асоцира, немаше завршница ова, но замислете некој кој ги поседува тие работи, тој може да оценува и луѓе, и политичари, и суди, и се. И тоа немаше разрешница. Случувањата во општеството треба да се донесе до тотален абсурд, за истите да се сменат од корен. Министерот Спасовски иницира, Десна како партија мора да биде дерегистрирана. Сега деновиве ке гледаме, кај што симпатизирите на власта ке го величаат успехот, што сепак морам да признам дека релативно брзо ваков комплициран случај финишираше со лоцирање на главните осомничени, тој круг може и да се шири, но од друга страна остана многу работи кои не ми се логични во приказната што обвинителството и полицијата имаат од исказите на овие приведени. Ако со нас не беше споделено, не значи дека полицијата можеби не зела во предвид дека на некаков начин може и татквото да е замешан во целиот смичај. Мојата пракса покажува дека луѓето се многу разочарани во однос на тоа колку се заштитени од самата држава.
Така да има луѓе кои што го пријавуваат насилството без разлика дали е семено насилство, дали е полово, трудово и какво и да е насилство. Меѓутоа има многу луѓе кои што молчат. Дали молчат од страв, ама има една голема група која што молчи затоа што верува дека нема каде кому да му се обрати и ако му се обрати ќе биде обележана, жигосана и смеана, етикетирана и на крај нема да и се пружи соодветна психотерапевска помош, соодветна правна заштита и понатаму соодветни други инстанци, па и за незината макросредина. Палевски, кој важел за мукен градежник во 90-тите, во време на СДСМ, ја води градежната фирма УПА Enterprise. Во неговите станови се вселуваат новите скопски мукиници. За Тифани настрада и екс-директорката на УЈПА, Митева. Полчо ја врши функцијата председател на градска организација на СДСМ и е инвеститор на подрачјето во Центар. Во 2017 година, Палевски беше на распит во тогашното СЈО, поради тоа што неговото име се врзуваше со објаснување на прислушуваните разговори, односно приватните разговори кои што беа објавени на каналот YouTube под корисничко име Никола Тесла. Во 2020 година, тоа е нападнат и претапан. Од неговата партија се регрутирани и неговите соработници и соизвршители во монструозните убиства. Реакциите не стивнуваат. Во дел однив и скромни, но индикативни подршки за Палчо. Човекот кој ги виде и височините на комотниот живот и длабочината на бездната. Убиството на малолетното девојче, како и на 74-годишниот човек од Велес, не ги поколеба лидерите на политичките партии да седнат на маса и да договорат датум за избори, двојни, председателски и парламентарни. Веројатно, етиката или моралот кај нив е во втор план. Во овој издание на тренинг гостин во емисијата ќе биде амбасадорот на Европската унија во Македонија, господинот Дејвид Гир. Господине Гир, дали монструозното убиство на малолетното девојче и на човекот од Велес всушност е последица на систем кој промовира и толерира неказниност? И дали е ова уште една потврда за криминализираноста на државата? I mean, I think like everyone, I've been truly shocked and horrified by these terrible killings. And my heart, I can only imagine what the feelings are of the loved ones of both victims and their friends. And in the case of Vanya, of course, there's also her schoolmates. A terrible situation. But arrests have been made. The investigation is ongoing. And as you probably are aware, in circumstances like that, it's not appropriate for me to comment on the case or the wider implications of the case. But of course, we are following it very closely and share, I think, the feelings of the whole population of great sadness and revulsion at these terrible events. Во контекст на битката против криминалот, дали треба да ги жртвуваме правото и правната држава во името на европските интеграции? Па беше ургентно донесен законот за кривичниот законник со кој дел од предметите за стареа дел беа преквалификувани поради и казните беа намалени. I think the path to the European Union is about reform. And at the heart of reform is establishing a rule of law system in the country. So of course, it cannot be the case that European integration comes at the price of the rule of law. On the contrary, the only way for this country to join, or any country, to join the European Union is through reforms, including in the area of the rule of law, which ensure that you have a system which is providing justice for all and is reliable. Now, you rightly point out that we expressed both at the time and in the country report real concerns about the changes to the criminal law. And the reason for our concern was we saw that this was opening up impunity for high-level corruption cases. And sadly, since these changes have been made, we've just seen that, in fact, this has proven to be true.
And case after case, we see now either being closed or charges being reduced because of the application of these principles. So we expressed serious concerns at the time. We continue to have serious concerns. And let me be clear, once again, the European integration means respect for the rule of law. Дел од меѓународните партнери со став извештајот на Европската комисија за Македонија дава мрачна слика со владењето на правото. На што се должи, амбасадоре, лошата перцепција во битката против корупцијата, криминалот и владењето на правото, особено во делот на правосудниот систем? I mean, I think the poor appreciation of the judicial system, and by that we mean prosecution and the judiciary as well, comes from the people, where you see very low confidence in the system. And the reason for that, I think, is their experiences of the system either being ineffective or of political or financial business interference. And this, of course, is a huge area of concern to us, and we are very active in trying to support reform in this area. It's absolutely essential, as I've said, that reform of the rule of law, in particular the judiciary, should advance. What we need to see is a system whereby the citizens, as well as in outside investors, businesses, can be sure that if they go to court, that they will be that the courts will evaluate the cases on the basis of the facts and nothing else. They will not be subject to external influences, either business or politics. And in the case of prosecutors, that if there are complaints, cases will be brought, charges will be brought, if the evidence is there, without any consideration of political or financial interests. Now, having said this, obviously expressed concern about the absence of this in many areas, one should also note that, of course, there are many prosecutors, there are many judges who are doing the job that they need to do and who want to see the system working as it is. And we are certainly trying to help that. But what is needed more than anything else is, I think, political will to bring about real reforms in all of these areas so that citizens can feel that they have a system that they deserve. And then you will see citizen confidence rising very significantly. Because so long as you don't have that, what happens is citizens feel unequal, cynicism rise, business doesn't invest, and this is a very negative spiral. We want to end that spiral and see a reverse. And of course, by doing so, this will then bring the country much, much closer to the European Union. Амбасадоре, низа на критики има во однос на начинот на работа на судскиот совет. Делот упатените велат дека судскиот совет го има изгубено кредибилитетот на работа. Неодамна имаше и мисија, европска мисија околу тоа како функционира телото кое именува и разрешува суди. Кои беа заклучоците и препораките во однос на тоа како треба судскиот совет да функционира? I mean, you're absolutely right. We, the international community, but more importantly the general public, after the events that took place last summer, had real questions about the functioning of the Judicial Council, and their credibility, I think, was at rock bottom. So what we decided to do was deploy what we call a peer review mission, which means experts who have done the job of judges in other countries, who have done the job of a judicial council, so they know what the best practices are, to come here to meet with everyone and to look at the situation, make an analysis and make recommendations. I think the mission came away with a very clear idea of where the problems are. It has prepared the recommendations, and I expect next week that these will be presented to the government and we'll be able to talk about it more generally. But it's obviously an important development, and I think that the recommendations they put forward should be helpful in trying to look at how to reform this body so that it's doing the job it needs to do. Амбасадоре, неодамна претседателката на Врховниот суд Беса Адеми обелодени дека се соочувала со политички притисоци. Сличен став изнесува и поранешните претседателки на судскиот совет Црвенковска и Дамела. Дали ова треба да не загрижи, каде води ова спрега или влијание на политичките и бизнис притисоци врз правосудниот систем?
I mean, it should be very clear. There is no place for political or business or financial influence in the court system, whether it's in the on the Supreme Court, mm-hmm. whether it's on lower courts, whether it's on the prosecution, or whether it's on the Judicial Council. We expect justice, politics, and money to be separate. Следните трен гостин во емисијата е амбасадорот Девид Гир. Амбасадорот Гир, речиси никој не зборува повеќе за шансите и напорите да се спроведат уставните промени. Дали во вакви околности може воопшто да се очекува на самитот на Европската унија воопшто Македонија да биде ставена како тема и дали Брисел може би има план Б во наредните неколку недели да издействува врз политичките чинители да најдат заеднички јазик и во собранието да ги изгласат уставните промени. Let's start with the constitutional changes. As you know, there were extensive discussions following the veto from Bulgaria in September 2020, which resulted in an agreement in July 2022 that the country could move forward on its European path. Although there was this condition for the change to the constitution. I think that's a huge opportunity for the country. It was the opportunity to move forward on what people want, to move forward in terms of a better, more prosperous future, to move forward to a future where young people don't leave, but they can actually choose to live here, to work here, to found families here. A cleaner, safer, more prosperous North Macedonia as part of the European Union. As a result of that decision, we opened the screening process, and that has proceeded very well. And as you will be aware, that screening process will finish this week, in fact, and the country has performed very well. So this has been a major opportunity, an opportunity to put behind the country the past, the disputes, the differences, and look forward and say, we want to move forward to the European Union. There is no plan B. These changes need to be put in place. Of course, it's a sovereign decision for the country. But it seems to me that if the goal is to join the European Union, this is a path which needs to be crossed. But it's a matter for the country. But anything else seems to me to be a dead end. Concerning the discussions in Brussels and the upcoming summit, of course, we wait to see the results of it. But I think more generally, to give you a bit of context, what we've seen in the past couple of years, but specifically in the past 6-7 months, is a new intensity regarding enlargement. An understanding, sadly due to the terrible war in Ukraine waged by Russia, but what we've seen is an understanding that enlargement is of a key strategic interest to the European Union and to the partners, including in the Western Balkans. And it's not just about prosperity and democracy, both of which are very important, but it's also about security and stability. We want North Macedonia in the European Union. We believe that North Macedonia can be, it's in our strategic interest to have you here, and we believe that there are many, many benefits for the country of membership, but I have to say, the way forward requires the constitutional changes to be implemented. There isn't a plan B. Амбасадоре, зборувате дека не треба да се пропушти оваа шанса на македонскиот пат кон Европската унија. Што доколку се прокоцка можноста да се спроведат уставните избори, уставните измени, каде води македонскиот пат понатаму? As I said, I think rather than being a burden, this solution which was reached in July was an opportunity to look forward and put behind the country the issues of the past. And that's why I think we believe firmly that this is the way forward, and that once these changes are made, then the country will move to the next step, which means really getting into the detailed discussions on the implementation of key issues. We've been talking about them, the rule of law, the fight against corruption, providing the very best opportunity for change. I think very much, as I said, a sovereign decision for the country. But as I've said, it's also a dead end if we're not continuing on the European path. And so we hope very much that
this goal will be achieved as soon as possible. ВМРО-ДПМНЕ, која претендира како партија да ја формира идната влада после изборите, е убедена дека може да издействува подобра преговарачка рамка и да реализира или да направи нов подобар договор со Бугарија. Дали е возможно промена на преговарачката рамка? I believe that the compromise that was reached at the end was the best compromise that could be achieved at the time. It was realistic and it provides a way forward. I don't think anything else was possible. Compromises are always difficult because by definition, not everyone gets everything they want. But as I said, what I think this country achieved by that was the opening of accession negotiations and a very clear path forward. Now, I know that Wim Rode Pomene at different points has suggested that it might be able to renegotiate some kind of deal or renegotiate the negotiating framework or come up with some other solution. That's a matter for them. In my view, it's not a realistic at all to view that in that way. If leaders believe that there are alternatives, they should be very clear about what those alternatives are, and they should also show how they are realistic and how they really could result could achieve the result which they wish. Амбасадоре, идната година во Македонија ќе се одржат двојни избори, парламентарни и председателски. Дали тоа ќе биде тест за македонските граѓани да решат дали се за европска перспектива или за статус кво на земјата и дали всушност изборите 2024-та ќе бидат и своевиден тест за капацитетот на државата дали може да спроведе демократски и фер избори? I don't view it that way as one thing or another. First of all, this country has proved already on a number of occasions that it can hold competitive democratic elections in line with international standards. And I have every expectation that these elections, both presidential and parliamentary in 2024, will follow that model. That's the good news. I think what's really important is that all parties, and I hope that this will be the case, during the discussions, during the election process, put forward the different policy options that they represent, the different ideas they have about the future governance of the country, so that the electorate, so that ordinary people can decide and can understand what the differences are between the parties and what the political offer is being made, rather than having a situation where there's a lot of mudslinging, very negative discussions, perhaps things being said which are not true or only partially true, disinformation. This environment, which we recognize in many elections around the world, is a huge problem. But I hope that in this process, in 2024, all of the political parties will take on the responsibility to explain to the public what they represent, what they're offering, and then it's for the public to decide who they want to go with. That's the nature of the challenge for 24. Амбасадоре Гир, во јавноста по долг период и вашите колеги имаат забелешки како се трошат европските пари кои нашите партнери ги издвојуваат во однос на финансирање на големи проекти, особено во делот на доброто владење и битката против корупцијата. Дали Брисел има увид каде завршуваат стотици милиони евра и колку тие се користат во насока на подобрување на сликата на земјата? Let's start with EU support in general, because there's a slight hint in, or more than a hint in your question, that somehow we're throwing money out of the water, out of the window, and we're wasting EU taxpayers' money. If you look at our support in general for the country, going way back, I think this support has been really significant and has really been really decisive. You can go to any town, any village in the country, and you'll see ways in which standards of living have been improved thanks to EU support, whether or not it's in creating jobs, whether it's improving the environment, transport, all of these different areas. So I think we have been making and we are continuing to make a real contribution to
to improving lives and opportunities in this country. Now, concerning in the area of the rule of law and the fight against corruption, of course, we are very much engaged. And there have been some successes. I think the civil society has grown and has become more mature and more able to address many of these issues. I think the media in many cases, not always, but in general, has been able to identify, investigate, and to be able to follow up on cases of corruption. Very, very important role. And we've also seen strengthening of some key institutions. We often refer to the State Commission for the Prevention of Corruption, the State Audit Office, as examples of institutions which are working well in the fight against corruption. And of course, we have strengthened the judiciary, the prosecution in different ways, and we have seen improvements there. There is a long way still to go, and it needs political will, because however much support we provide, without political will at every single level, then this support simply cannot come to fruition. So we remain committed to supporting the country in these areas, particularly because these reforms will need to be put in place in order to join the European Union, so it's in our interest too. But what we need is clear, strong, consistent political will across the political divide and across institutions throughout the country. And I hope very much that as we look forward in 2024, we will see the pace of reforms picking up be able to report much more positively in our country report on the year ahead. Thank you very much. Ви благодарам. До година избори за нова власт. Сугестиите од мисиите на ОДИХР конечно добиваат и законски промени, што ќе треба да бидат изгласани од страна на овој парламентарен состав. Како ДИК е подготвен за априлските двојни избори, председателски и парламентарни. Гостин во овој издание на Трилин ќе биде председателот на ДИК, Александар Даштевски. Господин Даштевски, најекспонирано прашање и дилема е зошто бројот на граѓани во земјава е речиси идентичен со бројот на гласачи. Да. Јас денес ке ги проверив, го проверив последното ажурирање на бројот на гласачи и според последното ажурирање бројката е 1.801.760 гласачи. Како што знаеме, нели избирачкиот список е сосема различна категорија од пописот, не може да се иде да се изедначува во ниједна смисла на зборот, така што за избирачкиот список е одговорна Државната изборна комисија и таа го ажурира, го води избирачкиот список и на 4 месеци добива податоци од МВР. На дневна основа добива податоци од матичната книга за водење на евиденција на граѓаните и на 4 месеци добива податоци од основните судови за одземање или враќање на деловната собственост на определени лица. Избирачкиот список е отворен, транспарентен, имаме и на вебсайт, секој може да се провери, да ако сменил податоци, да поднесе барање за промена на податоци, доколку некои луѓе знаат дека некој човек се оцелил или сменил адреса на живење во странство или е, не дај Боже, починат, така натаму, може да го пријави тоа и да се ажурира на тој начин. Така што тоа е постапка која е во тек и ние според сите сознанија што ги имаме, преземаме мерки. Може да се случи некој да не е пријавен така натаму, меѓутоа оделението за избирачки список во Државната изборна комисија ги проверува тие податоци и автоматски ги ажурира. А како што знаеме, во текот на изборниот процес нели има период во кој сите граѓани можат да се проверат. 20 дена трае тоа, а и политичките партии можат да дадат своји забелешки, сугести за додавање или бришење на одредени луѓе кои не се веќе не ги исполнуваат законските услови да бидат во избирачкиот список. Така што на тој начин се регулира тоа и порано имаше, нели, како што викате, најважно прашање, порано имаше некои забелешки, меѓутоа тоа се усоврши, така што сега и електронски се води и рачно и така се прават понатаму изводите за гласање на избирачките места. Кога ќе се прочисти избирачкиот список? Имајќи во предвид дека се уште
И на последните избори се случуваше да има мртви души на избирачкиот список. Да, видите, ја како што реков, во теке и секојдневно се ажурира, а сега тоа ќе се засели темпото, бидејќи покрај тоа што добиваме на 4 месеци, од МВР добиваме веднаш по распишувањето и од другите институции, овие што ги спомнав, малолетните лица кои во текот на избирачкиот процес, кога ќе се распишат изборите па до изборниот процес, да се запишат во избирачкиот список, а до сега беше тие сами треба да побарат. Така што ако не се, нели, тие малолетни граѓани не се информирани за состојбите, они ќе бидат запишани, па ако сакат, можат да гласат, нели? Затоа што до сега требаше сами да поднесат барање за запишување. Така што пак доаѓаме уште поблиску до она право еден гласач, еден глас, значи да не се манипулира, туку веднаш се запишуваат автоматски, а не сами да поднесат барање. Во извештајот на ОПСЕ ОДИХР во 2009 година детектирани се и се дадени одредени сугестии околу финансирањето и донациите на партиите, кои како ќе ги контролира кеш на парите или средствата кои ќе легнуваат на можеби на дел од медиумите, на порталите. Јас како што знам во извештајот на ОПСЕ, нели, таму они имаат предлог, сугестија да се распоредат поравноправно средствата, тие средства кои се доделени за политичка кампања. Така што од тоа што го слушам на медиуми, бидејќи нели треба во собрание да се измени законот, мислам дека сега нема да дојде до никакви промени во тој дел, така што ќе остане исто како на минатите избори во смисла на финансирање на кампања. Пред 15 години било утврдено дека само 73.000 граѓани кои се селиле се уште се воделени на избирачкиот список. Дали денеска може да кажете дека наследните парламентарни и председателски избори може да се остави сомнеш и повторно да се доведеме до состојба на манипулација со бројките и можен фалсификат на изборите? Јас, како што реков, значи, ние се водиме според законот и во законот е таа одредбата што реков дека мора да има живеалиште на територијата на Република Македонија. Дури и во странство да живее, треба да има живеалиште. Има некои разни ситуации, да речеме, може би човекот има двојно државјанство или да речеме, има и таму живеалиште, лична карта само. Меѓутоа, мора да има на територијата на Република Македонија. И таквите гласачи после, ако се пријави тој да гласа во странство, се вадат од изводот на избирачкиот список и се префрлуваат во таа држава каде што сака да гласа, нели? Бидејќи сега ќе има гласање во диаспората. Така што мислам дека не е можно тоа веќе. Пред 15 години беше проблематично, да, меѓутоа, како што знаете и сами, имаше многу измени и подобрување на изборниот список, на избирачкиот список. И сега е ситуацијата сосема поинаква. Вториот круг од изборите ќе се поклопат и председателски и парламентарни. Се остава сомнеш дали ќе се постигне потребниот цензус, особено во делот на изборот на председател на државата. Па еве сега видовме дека се договорија политичките партии да се одржат заедно, нели беше спорно дали ќе се одржат заедно или посебно, се договорија да се одржат заедно. И обично кога се одржуваат заедно се постигнува полесно цензус, бидејќи кога човек излегува за парламентарни, излегува и за председателски. А цензусот е поспорен во вториот круг, бидејќи нели остануваат само два кандидата, па така што некои што гласале за трет, четврти може да не излезат. Меѓутоа, ако излезат за парламентарни, може да се одлучат и за еден кандидат на председателските избори, така што сметам дека ќе има цензус, тоа е моје мислење. Дали ДИК има доволно кадровски потенцијал стручен за да беспрекорно ги спроведе председателските и парламентарни избори, за да не се доведете како на последните избори да доцните со информации и објавување на изборните резултати? Да. Значи, вака, значи ДИК
дека и тоа е забелешка на ОПСЕ, дека нема доволно потенцијал кадровски и ние немаме добиено околу две години, очекуваме, меѓутоа не добиваме решение од Министерството за финансии за да вработиме нови кадри кои, бидејќи многу места, се испразнети. Многу луѓе си отидоа тука, бидејќи добиват повисоки позиции на други места и така натаму. Така што тоа е забелешка и сега поради тоа, ние и тоа е поради сугестијата на ОПСЕ, нашиот стручен тим од ДИК изработи една одреда со која ние ќе имаме право да ангажираме експерти, односно стручни лица во определени области или так, друштва, да кажеме, нели фирми, компании, кои ќе ни помогнат во спроведување на одредени процеси кои се во одредена област која немаме доволно експерти или немаме доволно кадри да ја решиме. Господин Даштовски, дали денес може да кажете дека ДИК е подготвена да спроведе фер, демократски, регуларни избори? Па јас веќе реков дека нели ќе биде тешко, но сметам дека, бидејќи подготовките се во тек, дека ќе бидеме подготвени во времето кога тоа е потребно. Бевте целна проценка на Државната антикорупцијска комисија поради куќа купена во Грција на Халкидики, што наводно е префрлена на име на мајката на вашата сопруга. Со чии пари е купен имотот на во Грција? Тоа е, значи, нели, приватна работа, не е купена па префрлена, туку таа сама си ја купила. Тоа се пари кои се од незино наследство. Сега не би сакал детали, пошто нели, тоа се приватни работи, меѓутоа све е чисто тука. Значи 75% се пари кои таа ги наследила и сопругата од наследство, од татко и, а 25% се од кредит. Така што тоа е чиста работа, само не се кажа ништо за тоа дека се некои пари вакви такви, како ќе се испитува, меѓутоа ја ви кажувам. И тоа би го кажал, не треба да се мешаат тие работи, така што тоа е приватна работа. Ја и предходно сум бил член на одредени државни институции, меѓутоа немало такви проблеми, ама сега се направија, но не би му давал значење на тоа, бидејќи сега имаме сериозна работа да ги завршиме овие избори како што треба. Сакате да кажете дека нема основ постапката што антикорупцијска е отворила против вас? Па, видете, тоа постапка се отвори пред 6-7 месеци и јас сметам дека нема основ, меѓутоа, еве, ќе оставиме све, нека прегледаат све. Ние имавме соработка перфектна со нив, све што побара, све им дадовме, така што нека се проверува. Они рекоа дека ја затвориле постапката, дека ќе процесуираат и така натаму. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам на поканата уште еднаш. Следете разговор со Александар Даштевски, председател на Државната изборна комисија во пресрет на двојните избори идната година, председателски и парламентарни. Во издание на Трин, гостин водител ќе биде Сребра Георгиевска, главен и одговорен уредник на умно.мк. Сребра, умно.мк да промовира вистински вредности. Ќе го преформулирам прашањето. Дали кај нас се изместени вредностите и наместо квалитет, всушност се промовира помалку негативна слика за обштеството во кое живееме и функционираме? Прво ви благодарам за вниманието и за поканата во вашата цената емисија. Дали се изместени вредностите? Мислам дека ова е едно од оние реторични прашања кои што, за жал, се повеќе си ги поставуваме и, за жал, одговорот не е многу јасен. Може би од таму ни дојде и на нас потребата после некои 20-тина години работа во новинарството, генерално во областите образование, култура, наука. Од таму дојде поривот да се обидеме во овој етер, во овој простор, да понудиме содржина која што ќе биде наша борба против тој шунт и против тој неквалитет. Значи, ние почнавме со една многу јасна, чиста идеја, од таму ни дојде и името, кој што е акроним од уметност, наука и образование, умно.мк, а во исто време има и една убава символика, како наш македонски убав збор, да ги промовираме овие вредности. Едноставно не е, меѓутоа,
Еве, ние постоиме 2,5 години. Веќе имаме убаво профилирана публика која што, за која сме многу среќни што од самиот почеток ја таргетиравме баш да биде таква. Критична, културна, многу ретко имаме некаков недоличен коментар од некаков од читател. Можеби на почетокот ги имавме повеќе уметниците, луѓето од културната сфера, наставниците со тек на време, професорите. Меѓутоа, сега забележуваме дека веќе нашиот портал станува интересен и за поширока публика и тоа особено не радува затоа што веројатно наоѓаме начини како да допреме и да, луѓето се гладни за тие, иако некош може би звучи флоскула, вистински вредности. Сите се подсетуваме на вредностите во кои ние сме растеле, на образованието што може би ние, што ние сме го имале, на подзаборавените работи в семејството и слично. И гледаме како публиката реагира на тоа позитивно, како да подсетуваме на некои работи, промовираме, им даваме простор пред се на... ние сме големи подржувачи на децата кои што се наши представници на олимпијади, на надпревари по цел свет. Веќе се повеќе ни значи кога млад човек ни напише на нашиот мејл, еве напишав текст, средношколка, напишала текст за одредена тема, нешто што ја мачи би сакала да го објавите. Сребра, ставате акцент на жените предприемачки, но особено во фокусот е културата, уметноста. Не е случајно изборот да те покана да бидеш и гостин водител, е во наредните 15 минути да разговараш со твојата гостинка. Која е твоја соговорничка за овој издание на тренинг? Моја соговорничка ќе биде Ана Стојановска, театролог, професор на Факултетот за драмски уметности, писателка и актуелен уметнички директор на Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински од Прилеп. Почитувани гледачи, на моје големо задоволство, наша денешна гостинка во емисијата е Ана Стојановска, театролог, писател, редовен професор на Факултетот за драмска уметност во Скопје, моментален уметнички директор и председател на собранието на Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински во Прилеп. Ана, добро ни дојдовте во емисијата и ви благодариме за што прифативте да бидете дел. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Посветивте книга на личност која што многу ви значи и приватно, лично како човек и професионално или за кого велите дека многу научивте да пишувате. Може ли да ни споделите дали беше тежок патот за да се стигне до ова прекрасно издание? Да, Чашуле приказнувачот оваа година го виде светлото на денот, како што сакаме да кажеме. Ова е еден вид на, ајде, хибридна монографија, ке ја наречеме, која што не беше толку тешко во процесот, затоа што е работена со љубов, а кога работите со љубов, нема тешкотија. А беше долг процесот затоа што се заветив себе си од мигот кога Чашуле замина 2009 година, дека ќе ја направам оваа книга, еден вид на аманет мој до него. Затоа што не само што ме научи да пишувам, ме научи да бидам подобра во сите работи што ги работам. Монографијата е создавана, да речам, со во тек на време од 2009 година па наваму и како што поминуваше времето, самата се обликуваше според околностите, контекстот и сето она што јас го правев. Може ли да ни споделите која е лекцијата или советот кој што Чашуле ви го подарил во тие години на комуникација, кој што до ден денес може да се каже ви одзвонува, ќе го слушнете, ќе се подсетите во одредена ситуација? Па првото тоа е во самиот наслов се гледа на книгата. Јас зборот Чашуле приказнувачот што го ставив беше дека јазикот ни е даден да го чуваме и ние писателите треба не само да го чуваме, туку и да го збогатуваме. Тоа е првата работа. Затоа и го измислив тој збор приказнувач. Втора многу важна за мене е тоа дека се може во светот да се направи со кроткост, добрина и мудрост. И третата работа пишувај секојдневно. Затоа што за секој писател, за секој уметник е многу важно да го држи ритемот на своето создавање. Тоа најчесто се прави на тој начин, кога во текот на денот, покрај сите обврски што ги имаме, треба да му се обрнеме внимание на нашето најмногу она што го сакаме, кај мене пишувањето. Така што тој совет најмногу го паметам и во однос на самото пишување секогаш беше
напиши фикција сите да мислат дека е вистина. И тоа мислам дека е сршта на целата уметност сушност. И тоа многу успешно го правите во вашите романи. Од минатата година, како што споменав, станавте уметнички директор на фестивалот Војден Чернодрински во Прилеп. Враќање дома беше мотото на првото издание кое што вие го раководавте со вашиот тим. Годинава веќе се подготвува новото издание, 58-то, и овој пат одите со уште една многу силна порака или мото: промени се, промени се. Верувате ли вие во промената на македонскиот театар? И дали е тоа, сметате ли дека секој од нас, секој чинител во театарот воопшто што го создава во Македонија, може да биде дел од таа промена? Па ако не верувам, нема да ја напишам, нели? Сметам дека ако слушам советот на Маргарет Мид, познатата антрополошка, која што кажа дека немојте да мислите дека мал број на луѓе не може да го сменат светот, токму тие и тоа го прават. Да, времето е сериозно, со полно искушенија и предизвици, меѓутоа сметам дека до секој од нас доаѓа моментот кога треба да одлучиме ние да ја направиме промената. А сметам дека на театарот постојано му треба промена, театарот е медиум кој што се менува и се прилагодува на новото време, и сметам дека и фестивалот, и јас, и тимот во фестивалот е подготвен за таа промена. На кој начин, тргнувајќи од себе си? Значи, она што сме го научиле, создаваме и го правиме во текот на деновите, убаво е да го менуваме, да го истражуваме и испитуваме во самото секојдневие. И сметам дека театарот, а посебно и фестивалот Војдан Чернодрински, може да придонесе нешто кон таа промена. И затоа сметам дека ова издание ќе бидеме малку поразлични од минатото, заради токму тој мотив, порив да се промени нештото. Не е ова наивно размислување, не е, сепак сум поминала долго време во театар, сум поминала долго време истражувајќи го театарот и сметам дека ни фали само мал поттик за да тргнеме кон промената. Како уметнички директор, една од вашите обврски е да ја следите македонската театарска продукција, значи што работат националните театри, меѓутоа будно ја следите и независната сцена. Каква промена им посакувате на театарските куќи? Факт е дека поминавме еден неубав период на пандемија, сето тоа многу се одрази на уметностите, особено на изведувачките, како што е театарската. Па им посакувам корените промена. Затоа што сметам дека некако одиме, односно тапкаме во места, во одредени... Не сите, меѓутоа повеќето, да речеме, театри и посебно институциите. Ни фали сериозна репертуарна политика, тоа мислам дека постојано го споменувам во секој интервју. Ни фали сериозно размислување што сакаме да направиме со театарот, кој да е тој театар. Ни фали да обрнеме внимание кон домашниот драмски автор. Ни фали да обрнеме внимание кон тоа каков ни ансамблот и што може да направиме со тој ансамбл. И мислам дека системска промена ни фали. За жал, дојдени сме до тоа дека овие работи кои што се случувале со години, некои се добри, некои не се, не сме ги исправале во текот на времето, туку сме дозволиле инерцијата да не повлече. Затоа на секој театар, посебно на младите театарски уметници, им посакувам да го носат жарот во себе си за промената, да колку што можат да влијат во театарот во Македонија и да не се обесхрабруваат. Затоа што во повеќето ситуации системот сам не обесхрабрува да работиме. И сметам дека е многу важно денес да се обидеме да тргнеме малку по, ајде, храбро. Тоа може би пак ќе се навратам на чашоле, затоа што сакам уште да го споменам во тој контекст. Секогаш беше тука за помладите, секогаш беше тука да ги поттикне да работат. Колку пати со мене седел да ме тера да го сработам нештото, затоа што сум изгубила желба, ме демотивирала стварноста, реалноста што се случувала. Меѓутоа, најважната работа беше тоа дека треба да си истрен во тоа што го работиш. И навистина бевте истрена и упорна, затоа што сепак години поминаат за да излезе и ова да изгледа така како што изгледа. Сега ќе се осврнеме малку и на вашето творештво од аспект на литературата. Романите «Ние», «Лебед», «Јас» или «Но отпосле» се ваши дела. Дали може би во моментов имате простор за да создавате простор, време, да си го дозволите за себе да создавате може би нов роман? Па мислам дека минатата година завршив еден роман, тој се уште не е објавен.
Токму е тој оној момент од како што го почнавме интервјуто, пишува и постојано. Независно што јас самата себе си се убедив дека штом работам на фестивалот Војдан Чернодрински, малку моето пишување ќе остане во позадина, ќе го паузирам, ама тоа беше само мојата желба и идеја која што не се реализира, бидејќи не можете да го исклучите писателот во себе си, не можете да го исклучите моментот на создавањето. Пишувам секојдневно, пишувам поезија, мислам дека скоро и секојдневно, затоа што најверојатно мојот дух е таков поетски, тоа се гледа и во романите. Романот е завршен, се вика неколку тишини отпосле, еден дистописки роман, прв пат решив да ја земам дистопијата како предизвик во пишувањето, затоа што се обидувам секој роман да го пишувам различно. Јас или на последна сложувалка, а диалози во еднина не го спомнавме, кој што е обид за да се напише нарација со помош на диалог, а лебед кој што мене искрено ми е најдрак, не од позиција дека најмногу го сакам, сите ги сакаме еднакво тие романи, меѓутоа затоа што извади еден нов поглед на свет и нов поглед на творештвото, на креативноста. Ние кој што е сосема различен по пишувањето и сега дојде овој кој што е дистописки. Така што се надам дека некогаш ќе го објавам. Јас обично имам трпение кон своето создавање. Ги чекам моите романи да им дојде времето кога ќе дојдат. Меѓутоа, не сакам да го заборавам пишувањето. Така што ми се случува постојано и во тек или имам одредена активност и знам да направам пауза дека нешто ќе напишам во тој момент, затоа што така дошло да го напишам. Колку ви исполнува педагошката работа? Вие сте еве веќе колку години? 21. Така. Имате можност и привилегија, би рекла, да работите со нови генерации, со нови млади луѓе во една многу креативна дејност. Убаво ли е чувството да се пренесува знаење? Најубаво. Многу ја сакам својата професија, тоа го знаат моите студенти. Единствено не сакам испити, тоа го знаат моите студенти. Сакам многу да предавам, сакам многу да се дружам со нив и да се караме и креативно да создаваме заедно. Мислам дека тоа е една од причините зошто ја имам таа енергија во текот на секојдневието да ги правам овие работи, затоа што сум во комуникација со тие млади луѓе. Секогаш учам од нив, не само што тие учат од мене, така што сметам дека сум благодарна за својата професија и благословена што ја имам на некако. Верувате ли дека токму уметноста, културата можат на младите во овој суров свет да им помогнат повеќе? Да, иако секојдневието не демантира секојдневно, многу е тешко, посебно за младите луѓе денес да живеат во ваков свет. Но она што јас го научив од коле и ке го кажувам до денес е дека и без оглед на се, без оглед на целата таа, на сите тие црнила околу нас, ако можам така да кажам, човек мора да верува во добривната, во уметност и во убавината. Наедноставно е да се биде негативен, наедноставно е да се биде површен, наедноставно е да не ве интересира ништо. Меѓутоа, сепак сме човечки суштества. И посебно човечки суштества што создаваме и сметам дека уметноста, креативноста, добрината може да ни помогна токму во тоа. Ана, ви благодарам многу и мислам дека со убава порака го завршуваме разговорот. Ви посакувам уште поубаво издание на театарскиот фестивал Војдан Чернодрински и успех во се што работите. Ви благодарам многу. Живееме ли обкружени со монструми, психопати, педофили, криминалци, клептомани? До кога недолжните луѓе ќе бидат колатерална штета на политичките и бизнис интереси и подземни игри? Гледавте Трилинг.